Драги праводеленчиња, од моје лично име, како градоначалник на Општина Зрновци, од името на Советот на Општина Зрновци и вработената стручна служба во локалната самоуправа, ви посакувам среќен прв училишен ден за учебната 2023-2024 година. Учењето е најосновната алка и најлесната работа во животот, која што вие преку учењето, преку храмот на мудроста, односно вашето училиште, основно училиште Синиша Стоилов, ќе се стекнете со знаење, вештини и познавање на сите сегменти од општеството. Јас од се срце ви посакувам среќа, успех и радосни заеднички училишни денови во текот на годината, да другарувате, да се почитувате, да ги слушате наставниците, кои што и те како се заслужни за вашето знаење што ќе следи во текот на годините. Ви поздравувам сите, поздрав до целиот наставен кадар, стручната служба. На момент, еве, овој драг поклон од директорката, оваа мајца ме врна и во првите училишни денови, каде што јас започнав со образование и минав прекрасни години, ви посакувам истото и на вас. Поздрав.